Убиство во Гостивар. 62-годишен гостиварец со иницијали ФС е убиен утрово во својот автомобил Застава 101. Според информациите од полицијата, во жртвата најверојатно било пукано од автоматска пушка, откако претходно возилото му било блокирано на улицата со контејнер. Настанот се случил неколку минути пред 6 часот на улицата ЈНА кај новиот блок згради над болницата, преку која гостиварецот се враќал од чуварска ноќна смена во Рибник. Кој и зошто го изрешетал, допрва ќе се утврдува. Екипи од Крим техника на МВР, јавен обвинител и судска медицина вршеа увид неколку часа. Според досегашните сознанија со кои располагаме, засега непознат сторител или сторители, откако му го попречиле патот со контејнер, најверојатно со автоматска пушка испукале дваесетина куршуми, најпрво во предното стакло на возилото, а потоа и во телото на 62-годишниот гостиварец и го усмртиле на самото место, пошто исто така најверојатно со возило избегале. Јавен обвинител, екипи од Министерството за внатрешни работи и Секторот за внатрешни работи Тетово, како и лекар по судска медицина, извршија комплетен увид во рамките на кој пронајдени, фотодокументирани и подигнати за вештачење се повеќе празни чаури и други траги. Граѓаните кои живеат во населбата раскажуваат дека утрото ги разбудил страшен звук и полициски сирени. А ја кога станав, еден полицај дојде наваму, одеше нагоре, не го што станал, река, утепале човек тука. Од полицајцот дознав. Од СВР Тетово соопштуваат дека се работи на расветлување на поединостите и откривање на сторителите. По наредба на истражен судија, телото е предадено на обдукција. Ова е прво регистрирано убиство на подрачјето на Гостивар годинава.